Кризата од коронавирусот се почувствува секаде, меѓутоа сметам дека конфекцијската индустрија е сектор каде што најмногу се почувствува. Нашата компанија воопшто не отпушти ниту еден од вработените и редовно и целосно беа исплатени сите плати. Со дел од средства наши, дел исто така средства кои што ни беа обезбедени од мерките за заштита и помош на стопанството, ние успеавме да го одржиме целиот човечки потенцијал во фирмата и тоа беше наша основна тенденција како собственици. Можам да се пофалам со тоа дека голем дел од нашите вработени од овде одат во пензија и овде имаат работници кои што имаат веќе 25 години работен стаж и тоа е мојата гордост. Најмногу ми се обраќа за неисплатувањето на личниот доход, значи имаше фирми кај што не беше исплатено во целост, нели, она субвенција на фирмите, што не е случај со оваа фирма кај што сме сега, нели. Па имаше добар дел кој што порегулираа превозот веднаш, минус 50% од капацитетот. Направија нивен собствен превоз. Не ги тутка нивните работници заедно со уште од 4-5 останати фирми, него си направија нивен собствен превоз. Не ја намалија, не ги намалија платите на вработените во тој период. Гледаа да не работат за време на полициски час. Ги имаа сите средства за дезинфекција.